По 11 години, за прв пат годинава на одбележувањето на 9 ноември, не е доделена актерската награда за животно дело Петре Прличко. Неизвесно е дали до крајот на годинава истата ќе биде доделена на некој од македонските актери од средната генерација. Наградата ја доделува Општина Велес, Велешкиот театар и Здружението на драмски уметници Џинот, кое во меѓувреме згасна. Со оглед на тоа што општината заради изборите, трансферот на власта не го распише конкурсот. Конкурсот мора да се распише, таму има законски рок колку трае, така што мислам дека општината тоа ќе го направи, а наградата ќе биде доделена според мои неофицијални информации некаде до крајот на декември. Ние како театар секако ја продолжуваме таа соработка и поддршка. Како здружение немам информација, бидејќи јас не сум член на здружението. Дека здружението повеќе не постои, потврди и градоначалникот Аце Коцевски. Според него, ќе се разгледа можноста да се распише конкурс и наградата да се додели до крајот на годинава. Еден од трите субјекти кои потпишаа спогодба за да ја вручуваат наградата Петре Прличко веќе не постои. Ако успееме тоа да го средиме до крајот на годината, добро, ако не, ќе му заштедиме на буџетот 30.000 денари и ќе ја продолжиме постапката подготвени за следната година. Актерската награда за животно дело Петре Прличко досега ја имаат добиено 11 актери, меѓу кои Благоја Спирковски Џумерко, Емил Рубен, Петар Мирчевски, Благоја Чоревски, Мето Јовановски, Борис Чоревски, Петар Темелковски, Драган Спасов Дац, Александар Ѓорѓиев, Милица Стојанова и Кирил Гравчев. Истата се состои во спомен плакета со ликот на Прличко и паричен дел во износ од 30.000 денари.